На денешниот 14 април, кој е денот на царината, одбележуваме 30 години од постоењето на Царинската управа на Република Северна Македонија. Царинската управа и царинските работници се еден од првите контакти со нашата земја и затоа поставените норми за професионално царинско работење ги препознаваме како важен предуслов за унапредување на меѓународната трговија на нашата земја. Царинската управа и цариниците, заедно со останатите гранични агенции, имаат исклучително важна улога во олеснувањето на трговијата и на патувањата и истото треба да го обезбедат преку поедноставени, стандардизирани и хармонизирани гранични постапки. Царинската управа изминатите 2 години во периодот на глобална криза, предизвикана од пандемијата со COVID-19, обезбеди непречен прекуграничен проток на стоките и со тоа покажа способност за брзо прилагодување и проактивно делување на новонастанатите околности. Ова се потврдува и во услови на економска криза предизвикана од војната во Украина, каде работењето на Царинската управа е од витално значење за стопанството и за општеството. Царинската управа веќе ги прифати и насоките за поддршка на регионална соработка, што се високо на агендата на владата. Со цел понатамошно олеснување на трговијата, преку иницијативата Отворен Балкан, се реализира активности кои придонесоа кон дополнително забрзување на протокот на стоки и патници. Веќе успешно функционираат заедничките контроли со Србија на граничниот премин Табановце, а подпишан е и договор за спроведување на концептот на One Stop Shop со Албанија. Подпишан е договор и протокол за имплементација на заедничко гранично регулирање на железничкиот сообраќај и со Косово на граничниот премин Блаце. Република Северна Македонија и регионот бележат голем раст на бројот на патници и обем на стока во услови кога технологијата го менува економското окружување каде делува Царинската управа. Во концептот на модернизирано царинско работење, Smart Borders е потенцирана улогата на царината како еден од главните поддржувачи на агендата 2030 на Обединетите нации за одржлив развој. Преку создавање на фер услови за сите учесници во царинската постапка, преку поедноставени, стандардизирани и хармонизирани постапки треба да се обезбеди навремена испорака на сите суровини из индустријата и да се отворат можности за пристап до нови пазари. Решенијата се веќе утврдени во стратегијата за развој и акционен план на Царинската управа за периодот 2022 до 2024, каде што се дефинирани бројни проекти и активности за понатамошна модернизација и унапредување на царината. Во делот на програмата особено е значаен делот за ИЦарина, во кој се дефинирани проекти за развој и имплементација со нови информатичко-компјутерски системи за поврзување со системот на Европската Унија, како блупринтот за новиот национален едношалтерски систем. Дигитализацијата како процес во Царинската управа е дел од дигитална трансформација на општеството, со која унапредуваме ефикасноста, но и изголемуваме довербата и унапредуваме соработката со бизнис секторот во сите институции. Таа е главна алатка на добро и транспарентно работење. Во таа насока сакам да напоменам дека владата ќе продолжи со поддршка и промовирање на сите соодветни инструменти, иницијативи и алатки за поддршка на Царинската управа, кои преку дигитализација, автоматизација, без хартијано работење и градење на капацитети ќе обезбедат унапредување на ефикасноста и транспарентноста и отчетното и честно работење во царината. Враќањето на довербата на граѓаните во институциите е приоритет за оваа влада и преку овие напори за дигитализација и изголемена ефикасност, убеден сум дека ќе ги постигнеме нашите заеднички цели. Нека ви е честит царинскиот празник. Ви благодарам.